Легувавме, значит, ја гледам, беше не се река, тоа беше негде 5 октомври. Добро. Од прилика, плюс минус 1-2-3 дена. Значи ладно било. Значи треба да биде топло, али беше ладно, беше многу Ти од тмурно. Русија доаѓаш. Во Русија беше топло, Потопло? многу. И дојдовме тука, нешто ни време било и врне дожд. Значит, излегувавме катастрофа. Значит, ја гледам, мислам, што? Ова резервен аеродром изгледа. Не знам што ова е, може да, резервно не време негде и следавме на нешто така. И идеме дома, добро. Така, дошли у хотел, таму наводно, еден хотел, сместевме, сабајле, се пробудив, идам, гледам, зелено, убава, значит, град не е модерен, добро. Значит, беше све стара, значит, сега топ. Ова интервју од Сергеј Самсоненко од февруари 2014 година е едно од неговите ретки појавувања во јавноста. Навидум наивна приказна за убавините на Скопје го донела овде. Ростов на Дон е градот од каде стигнува Самсоненко. Во родниот град е познат по спортските обложувалници Bad City, кој е меѓу најпознатите брендови во цела Русија. Самсоненко во Македонија доаѓа есента 2006 година, само неколку месеци по победата на партијата на Никола Груевски. Во Македонија стигнува преку аеродромот Александар Велики, но неговите фирми пристигнуваат преку офшор дестинации. Додека во Македонија неговата бизнис империја постојано се ширеше, неговите фирми во Русија се предмет на обсервации на руските судови. Скуп Македонија дојде до серија документи кои покажуваат дека чести гости на фирмата на Фортуна, собственост на мајката на Самсоненко, се инспекциските служби. Во една од пресудите на арбитражниот суд во Република Татарстан се поништува одлуката на Федералната даночна служба за донесување на административна казна против компанијата Фортуна. Според документите, инспекторите утврдиле нерегуларности во работењето на оваа обложувалница, која вршела исплата на добивките без употреба на контролно-фискалната каса. Federal Debt Service finds these facts. You can see that such intelligence there are in arbitration courts all over the Russia, not only in Rostov, in Siberia and in other regions. Во Македонија прв бизнис му се обложувалниците Bad City Balkan. До 2011 година, како вработен во фирмите на Самсоненко, се појавува поранешниот пратеник на партијата на Груевски, Александар Пандов. Сегашниот проект менаџер на фирмите на Самсоненко во Македонија е Радко Капушевски, поранешен директор на салата Борис Трајковски. Иако Скуп Македонија испрати неколку барања за интервју, Сергеј Самсоненко и неговите представници не сакаа да се појават со изјава во овој документарец. Бизнис активностите на Самсоненко уште на самиот почеток го привлекуваа вниманието на медиумите. Јавното-приватно партнерство помеѓу Самсоненко и Општина Аеродром е така интересна една комбинација. Тоа е веројатно единствено јавно-приватно партнерство во кое што партнерот нема никакви обврски кон општината. Тие не му даваат салата на 35 години во тендер кој е нетранспарентен, во тендер во кој не постојат никакви технички и економски критериуми за општината, за потенцијалните понудувачи и на крајот се постави и прашање на легалноста на тој тендер и на запазувањето на правните процедури во кои се доделува, затоа што истражувајќи се на рокот во кој се прибираат понуди за јавно-приватно партнерство е всушност склучен и договорот со самата компанија, во тоа време Bad City Limited, за доделување на 35 години концесија за салата МЗ. Оно што беше тригерот за целото истражување беше едно случајно на страницата на Централниот регистар видовме како фирмата која што го градеше спортскиот центар во Јане Сандански излегува од сопствеништвото на спортскиот центар, на таа фирма, на местото на таа фирма доаѓа лично Самсоненко. И кога ја проверивме таа фирма која е, претходниот собственик испадна дека е кипарска фирма и тука се запалија светлата. Секогаш кога имате комбинација Русин и Кипар, нешто е тука најмала рака интересно, да не кажам потежок збор. Кога ја проверивме ние таа фирма, која е кипарската, свативме дека собственик на кипарската е па фирма од Белиз, сместена на иста адреса, на која што се сите овие други фирми од Белизе кои што се актуелни во Македонија и кои што се поврзани со бизнис елитата блиска до ВМРО.
И тоа беше тригерот, тоа беше поентата, сомнежот, чиви се тие пари, како тој дојде до тие пари. Самсоненко во Русија моментално има 4 активни фирми на негово име. Во 2016 година ја затвора фирмата Бизнис Центар Орион. Пред една година фирмата Здравје Радо во Струмичко станува сопственик на фирмата Здраве Агро во Ростов. Покрај Здравје од Радово кој поседува 50%, лично Сергеј Самсоненко е сопственик и на 15% од оваа фирма. Во фирмата Фортуна од Ростов на Дон, еден од сопствениците се појавува Раиса Самсоненко, родена 1941 година и е мајка на Сергеј Самсоненко. Експертите велат дека самото појавување на фирмите со седиште во офшор земји јавува сомнеж за легалноста на парите. Тие алармираат дека земјава е претворена во мека за валкани пари. Главниот кочничар на системот за спречување перење пари во Република Македонија беше и веројатно се уште е Министерството за внатрешни работи. Министерството за внатрешни работи ги кочело тие процеси и информациите добивани од управата за спречување перење пари ги злоупотребувало за своји лични цели. Ние можеме да претпоставуваме, не можеме да тврдиме дали земале провизија од одредени предмети, дали ги злоупотребувале за своји политички цели или имале тотално низок степен на знаење и професионалност, па не знаеле се справат со таквиот тип на извештаи. Во тоа време министер беше Гордана Јанкуловска, директор на УБК беше Сашо Мијалков, директор на Бирото за јавна безбедност беше Љупчо Тодоровски. Симптоматично кај бизнисите на Сергеј Самсоненко во Македонија е што главни негови дејности се обложувањето и спортските клубови. Тој ги поседува обложувалниците Бет Сити Балкан, фудбалскиот клуб Вардар и женскиот и машкиот ракометен клуб со истиот бренд. Ваквата собственост се коси со член 25 од етикодот на ФИФА во кој се вели: луѓето поврзани со овој код им е забрането да земаат директно или индиректно учество или да се поврзуваат со било какво обложување, коцкање, лотарии или слични активности, или трансакции поврзани со фудбалските надпревари. Ним им се забранува да имаат удели во компании, концерни и организации кои промовираат и организираат вакви настани или трансакции. Конфликт на интереси во ваквите однесувања на Самсоненко гледаат и фудбалските работници во земјава. Влијанието на спортските кладилници врз клубовите каде што имаат они собствено учество е огромно и дека е со висок степен на криминал и корупција. Можноста за местење на резултати е огромна. Конфликтот на интереси е тука. Профитот е немилосрден. И тој јас никогаш не би го исклучил, но како спортски работник секогаш ќе се залагам да тој конфликт на интереси биде надминат. Господинот Самсоненко ќе треба да се изјасни дали ќе го напушти едниот дел од бизнисот или другиот. Дали ќе остане само како бизнисмен со спортски кладилници или ќе вложуваат во фудбалот и во фудбалските клубови. Од каде извира моќта на Самсоненко во Македонија? Новинарите истражувачи одговорот на ова прашање го наоѓаат во неговата блискост со владеачката гарнитура. Најголемата контроверза која нас лично како новинари не интересираше беа линковите на компаниите кои потоа тој ги превзема, а кои се во офшор дестинации, кои делеа исти адреси на други офшор компании кои ние во претходни истражувања ги поврзувавме со кумот на господинот Милена Киевски, Дејан Панделевски, со бизнисменот Орце Камчев, со порталот и неделник Република и други контроверзни функционери, мокници и бизнисмени. Блискоста со владеачката партија ВМРО ДПМН не ја криеше ни самиот Самсоненко. Тој јавно се појави во спот нарачан од оваа партија во 2014 година, со отворена поддршка на Никола Груевски. Лесно се препознават. Лесно е да препознаеш квалитет.